Беровскиот регион и оваа година за велигденските празници бележи исклучително голема посетеност, при што туристичко-угостителските капацитети се целосно исполнети. И годинава, како и претходните години, хотел Манастир е со целосно исполнет капацитет за велигденските празници. Гостите се делумно од Македонија, делумно од Бугарија. Има одличен одзив и, како и секоја година, традиционално, па така и ова. Туристичкиот капацитет на беровскиот хотел Манастир е пред исполнување и за првомајските празници. За првомајските празници сѐ уште не е во целост исполнет капацитетот, но и нема уште толку многу слободен сместувачки капацитет, така да сите оние кои што се заинтересирани треба, што се вели, во најкус временски период да ја направат својата резервација, затоа што нема да имаме повеќе слободни соби, но исто така веќе последните години се претпочита и трендот на правење на резервации и за ручек, значи само за ресторанските услуги, заради тоа што и за нив е голем интересот. Пред само 4 месеци, хотел Манастир Берово ја освои престижната награда Амбасадор на традиционалното гостопримство и кулинарна автентичност на Балканските награди за туристичка индустрија 2025, одржана во Софија, што уште еднаш ја потврдува неговата улога како водички носител на туристичката понуда во регионот.